Државата се води кон состојба со екстремно голем јавен долг. Долг од 68% или раст за цели 10% без никаков раст на бруто домашниот производ, што значи дека сите инвестиции кои што се најуваат и се планираат нема да донесат никаков економски раст, односно ќе бидат непродуктивни, значи растот е предвиден само на околу 2%. Сите експерти сметаат дека е во една форма и некакво должничко робство, имајќи предвид и парите кои што се најавени дека ќе дојдат во Унгарија, меѓутоа за тоа неколку нешто покасно. Значи, ако сега се зема кредит од 500 милиони евра, се најавува и до година исто така кредит од 500 милиони евра, а годинава исто и задолжување кај домашните, на домашниот пазар за 250 милиони евра, се поставува прашањето што ќе правиме со толкова задолжување.